Да? Сега зборах, министърке. И чо вика? Му е, вика, добро, ай да прашам, ай вика за она, значи първият став да се брише и да остани со множество гласа и така, така беше? Да, да, да. Да. Она ама вторият... чекай, ама да има представник и от властта и от опозицията, значи да, да не е она без најава. Не, не може така се, не да прекай се, не ти грижвачи. Не е без најава. Това... Чекай, вака се. Значи тие имат аманман, не? Да. Во делот, кај што пише во првиот став е без најава, така? Не, први, он ни бара, во првиот став пишува, луцата може, може без најава во полн состав. Да. Он ни бараат полниот состав да се брише. И да остани, првиот став ќе биде без најава. Да, да. Е, тоа нас втори, не ни одговара. Чекай, тоа не одговара. А вториот пишува со множество гласови. Да. Така, е, сега, од двата става, првиот став без најаве тоа да се тргне, значи ќе мора да се најават. А вториот став... А втората ја носи со мнозинство, тоа е окей. Тоа е и сега така устави. И сега е така функционира. И сега е така. Значи, да. Они ќе донесат одлука секако. Ние не може да им речеме носете ја со две третини, со деловник го уредуваат тоа. Да. И нормално е ќе се најават. Ти има да, е така. Тоа е. Како Тито шо праеше, се најавуваше, па ја дур му одговорам. Е, на тоа се сведува. Инако не можеме да, да нема шанси да прифатат и да има представник за две третини и да има представник еден од власт или еден од власт. Не, ама добро, вака кога треба со најава, плюс нашите таму ке рипа, да бидам јас во тимот, да не бидам да, јас, да, знаеш. Да, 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 да. И друго е, кога е со најава, купуваш еден ден. Значи, он ке даде изјава, ти ке дадеш изјава, после ке видиме. А да е без најава, може буквално он се бајле да закаже комисија, тројца да се состанат и да ти дојдат. Значи, ја им реков првиот став да се бриши. Значи, телосно, значи, да. Телосно да се бриши и полн состав и без најава дека, да се бриши. Фактички тогаш ќе остане дека надзор врши комисијата и дека одлуката за надзор ја носи со мнозинство гласа. Е, и толку. Така, е, така, тоа а тоа и сега го имаат они во нивниот... и во деловникот и во вашите закони собрани. Е, е, е. Е, па ај нека ни пушти Абер, ако е, тоа е. Вака, ја му кажав, да, викам, да, оди на тоа. Ај да прашам, вика, со Игор, па после ми се јави за 5 минути, и сепак вика, че треба да, да прашам у партија, ама мислам дека се е расположени, се расположени, мислам дека ќе го, ќе го прифатат. И, рече, или... и секој случај вика, до вечер ќе ти врат. Супер. Или тоа, или па скроз тој член да го избришеме, пак на исто се сведува. Носат со многи. Не, не сега да. Не сега. Добро, ти кажувамо да аспект на суштина исто е. Знам, исто е. Исто е. Тие после му деловникот го решават и тоа. А деловникот го носат, пошто има сам, самите множите. Да, да, да. Да, така. Со тоа што наши веќе треба да бидат малку поагилни, да одат редовно тие работи. Е, така, да, да. Да. Е, тоа е тоа. И понатаму нема ништо посебно. Овој сакаше да го политизира со Љубе Тавеш и некој другото. Нема... Еве, добро, види, они ко, ко, ко анкетна комисија која има, ке дојдат еднаш, ке ги, кај да. Ке ги однесеш, ке ги однесеш, и тоа е. Тоа е, да, да, да.